365 moralni prikazni. Теа има? Теа има добар ден. Едно девојче по име Теа имаше навистина добар ден на училиште. Сите наставници и беа наклонети. Сите пријатели ја обожава. Теа толку уживаше во својот прекрасен ден, што дури не забележа дека незината најдобра пријателка Веда е тажна. Сиротата Веда имаше забоболка и се чувствуваше многу лошо. Теа, не обрнувајќи внимание на проблемот на Веда, и понуди колаче. О, не! Да јадете колачиња кога ве боли зап е навистина лоша идеја. Веда и се налути на Теа. Зошто? Затоа што... Цел ден неа ни погледнала. Да. Цел ден не ја помогрена и затоа и се јутела. Да, Веда и се налути, но те никогаш повеќе не ја прозбере. Теа ја загуби на добрата пријателка, бидејќи мислеше само на себе си. Поука, себичниот пријател не ви е пријател.